Општина Штип продолжува со пролетната акција за инфраструктурно уредување на населбата Баби. Денеска таму се асфалтираше една од двете нови улици, улицата 7 во стамбената зона Баби 6. Денеска се асфалтира една од двете нови улици во населба Баби, а тоа е улицата 7, за која што уште пред изборите во октомври месец им ветив на граѓаните на населба Баби дека ќе се фокусираме на поголеми вложувања, на повеќе инвестиции во делот на новата квалитетна инфраструктура која што ќе ја инвестираме и ќе ја реализираме во овој дел од градот. Еве, веќе денеска работиме на асфалтирање на улицата 7, а наскоро ќе асфалтираме и ќе ја привршиме улицата 6. Општината за реализација на планираните инвестиции ќе вложи околу 5,5 милиони денари. Оваа инвестиција само на улицата 7, општината ќе ја плати со некаде 3 милиони и 900 илјади денари, но овде извршивме и изработка на нова канализациона и водоводна линија и на улицата 6 и на улицата 7 со вредност од околу 1 500 000 денари. Со ова покажуваме дека сите овие граѓани кои што купиле плацеви овде, изградиле веќе објекти, ние мораме, должни сме да им донесеме инфраструктура и тоа го правиме најбрзо што е можно. Градоначалникот Бочварски најави дека општината ќе продолжи со градежните активности на терен и реализација на инфраструктурни проекти со кои ќе им се подобри животот на граѓаните.